На денешното рочиште видовме дека повторно обвинетите нема храброст да се соочат, посебно што беа закажани завршните зборови, не присуствува. Слушнавме дека еден од обвинетите од браната го повлекува, Мартин Костовски, да даде свој исказ. Тоа оди во прилог на она што и минатиот пат го кажав, дека јасно е дека од нивните изјави произлезе минатиот пат признанието на делото, веројатно ценат дека сега третиот обвинет може само да допринесе плюс во делот на отежителните околности на во делот на извршување на кривичното дело кое го сторија.